Докторки, доктори и медицински сестри незапирливо се селуваат од Македонија по повисоки плати и подобар живот во развиените европски земји. Уверени се дека во Германија, Швајцарија, Италија или други земји можат повеќе да заработат и да напредуваат во кариерата. Сето тоа под мотивот за подобар живот. Македонија не може да ги задржи, бидејќи едноставно како мала и сиромашна држава не може да им понуди плати како германските или швајцарските. Миграцијата на умови и стручњаци по вертикала на развиеността на земјите практично ги празни болниците во градовите и селата, па во многу средини населението останува подолг период без лекари и лекувања. Не се во прашање само парите, туку стилот на живење и можноста за напредок во кариерата кои ги овозможуваат поголемите градови или странство. Например, има доктори кои завршиле школи во селата во Кочанско, ама не се враќаат да работат во нив, иако тука имаат семејства, имот и други предобивки. Бегаат во поголеми градови во Штип, Скопје, а најмногу во странство. Проблем на државата е да пресмета колку губи од овие миграцијски процеси на умови, бидејќи во светски рамки точно се знае колку чини целокупниот процес на школување на еден лекар и колку се губи со негово заминување како готов кадар во други земји. Трета работа е што македонските медицински установи остануваат без необходниот лекарски кадар, што го доведува во прашање возможувањето квалитетни здравствени услови на граѓани во сите сегменти.